спаси нас, Исуса Христоса. Емануел, со нас беше Бог и остана, ме помири со Тебе, не освети. Нема смрт, нема веќе гревови. Кај Тебе се враќам, кај Тебе. Прими ме, мој Татко небесен. Земи ме во Божјо царство, со љубов обви ме. Тука имаше порта за да одиш во Церин. Церин беше оттака граница. А во Грција? Не во Грција, во Албанија, ама не смееше да влезе човек. Тука беше ова, тука беше. Зашто? Као погранична зона, а? Погранична зона. Тука имаше врата, порта. Тука беше као. Церин беше оттака. Имаше тука полицаец? Редовно војска. Стража, за да одиш во Церин, специјална дозвола. Церин беше во грчка страна? Не, во Албанија. Аха. Ама беше оттака жица. А како погранична линија? Погранична линија. А тука колку километри има до граница? 3-4 километри, блиску. До граница, а селото? Само исто. Границата е тука е Грција, значи оттака е Грција, за овој рид Грција. Тука беше жицата што ја кажав, ја клюна. Сега се игра и нешто. Да, ете, таму беше. А ова остата каде беше касарна? Оттака, ајде ти кажам, оттака. Таа не ја помина наша. Јас сум Ставре Главче, инаку од Горчевци. Во време на комунизамот нам не интернира, затоа што избег некој од Корчум, беше пријател на стрико ми и не зедоа сите пет братја на татка. Четири беа тука, три беа тука, четири тука, еден во Пустец, еден беше во Поградец, него не го зедоа, нам петте синови на дедо Кира, а зедоа на зајсо во едно ново село во Лекас. Јас како дојдов да не крене, бев на школа во Ракинско. Оттака идеме по нози, имаме затворено, пошто блок сум веќе жицата, си дојдеме од овде премину, кога дојдов дома, нема сега дома да влезем, директно во машина ме пикна. И ве исели. И така, ме исели, оно, интерним што му вика. Интерними. И после кога се вративте? Ние отидов некаде во октомври и во април се вратив. 5-6 месеци. Сега беме за 5 години осудени. Јас сум од Церин, живеем во Пустец. А, во Пустец. После интернимо застанаме во Пустец. Која е сега пораката? Што треба македонциве да направат? Македонците треба да се соединат и да бидат сите заедно, да не се распарчени. И да се пизмат еден со други. Така. Пизмата, омразата е многу лоша. Така. Добро, добро. Исто како што ни стана нам, може да му стане сите. Едно дете моја генерација, мислам, дете. Падна во кома во Скопје на болница, од Пустец. Тој воопшто не дојде тука во Церин. И цело време во кома му се појави светец, му рече да одиш да го, јас ќе те спасам, да одиш да го покриеш. На тоа место беше ово. И чатијата беше откриена, немаше чатија. И ти, ако видиш тие ламарини горе, тоа да ти кири се. И? Оздравете тоа? А? Оздравено е, нема гали. Во времето на Енверонџа тога беа, ко магазин за билки, за овие, за пестициди, за... Тога беа. Ударнато ѓубре. Да. Богомилски крст. Да. А што значи, а, од тие богомилите? Од богомилите, во Егејска Македонија. Цела, паднат има доле, скршени има. Тоа е интересно да се установи тоа. Еве, каде се скршени, тоа треба тамо ти да одиш да, еве, гледа колку се големи. Нема, не гледам некои написи да има тамо. Еве, гледа. У, колкави се. И што е најинтересно, гледа, црквата е во дворот на гробиштата, стара црква и остаток од џамија. Значи, како три вери соживот заедно. Еве, позади црквата се богомилските крстови. Само горе главата. Тоа е горе главата, ау, да, бе. Чекај. Еве на македонски и доле на грчки. Види се, тука имаш преисториски цртежи. А, написи. Оди, снимај таму, право со мене. Гледаш ти цртежи? Чекај, чекај да видиме. И ја виде. Оди. Снимај. И виде? И виде ли не? Аха, да. Дојди тука ти. За кој збориш? Овие се дешифрирај. Ау, имаше ти. Горе крст еден со риба, еве го, опашка од риба горе. Право на главата твоја, најгоре. Чекај, овие се стари, е? Да. Ти живо го пиеш. Ракимани. Ракимани буба е? Буба е. Лек таа е. Бе, каде има ракимани? Пишува на мојот господар Волкаши. Значи, тоа го пише, значи, Кесар Новак. Ова на старословенски. Ова ја извадено црква, значи, на посетил на својот господар, значи, со тоа се покажа дека фактички ја признал власт на Волкаши, на Волкаши. Ќе дојде сега. Абе. Драги од Канада, ја не во Америка. Добар. Кај се бере? Кај се бере? Што правиме? Добар, со здравјето, што правите? Арни? Шиваме, како се Македончина. Што правите? Добри сте? Арно. Што велите? Еве диаспората. Што правиш? Добар ми си. Арно. Драги, што? Евтиме, здраво, бе. Добар сум, ти како си? Евтиме. Што? Добар ден. Што ми правиш? Требаш ли? Како си ти, добар си? Добро е. Што правите? Срамота е да дојдеме тука една минута, према се поздравиме, се видиме. Абе, вие Едно дома да видување, дојдете, еден век. Дома да дојдете. Машала, ич не си променен. Ич не си променен, да. Ич. Држи се, бе. Вежба. Вежба, вежба. Планирам, планирам, трчам секој ден. На планирање се беше, знаеш каде беше планирање? На Беласица се качи горе. Дојде скоро да го гледам. Што правите, бе, драги? Живееме. Добро. Добро се. Дај Боже. А? Ти добар? Со македонските работи. Е, тоа, затоа дојдовме, да ги видиме македонските работи. Малку вака да ја почепнеме, да ве Ми каза, ми каза. подработиме. Тој свато твој не беше дојден? Не беше. Не, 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 не беше. Не беа дојдени. Киро беше, Киро, брат. Киро беше, види. Убаво си поминате, ти беше. Не, не, не беше Спас, не. Не, бе, не, реков, не, не грај за тие работи, Спас. Имаше народ, помни, имаше. Имаше, имаше. Лани имаше. Лани беше многу. Спасе. Јас бев и лани беше. Имам видено една година, убав беше, во Ломлани. Лани имаше многу во Ломлани. И зависи. Како е, бе, драги? Добро е. Добро е. Шо правеа нашите во Канада? Мислам дека активностите се, нашите активности, македонските активности се спласнати. За никаде. Некои работи си одат што течеме, по македонски се пикник, банкет, вамо тамо, ама не е тоа тоа. Без работење тамо, а со истовремено мислење за тука, нема ништо. Не знам колку тука е основата. Еве, може и Едмонд и Спасе ви објаснија како работат албанската диаспора. Не. Ние не можеме со нив да се Абе, имаме работено и подобро од нив на времето, ама може пак да бидеме. Не знам. Може пак. Спласна за никаде. Ќе се обидам да ги малце да ги подбутнам. Ајде, бе. Океј. Беше ти барем тогаш се трчаше, не, по состаноци, меѓународни состаноци, тамо си, вамо си. Да. Мора да. Кој ви е претседател сега? Мендо Бакаловски, претседател на Обединети Македонци. Од кај со потекло? Битолчанин. Битолчанин. Битолчанин? Така ми се чини, да. Ајде да престаниме со овие работи вакви. Да го пуштиме патот на овие стари дипломати, утре са веќе, денес са, утре не са. Ајде да си направиме некој поинаков договор, му вели ни. Ајде, му вели, драги, ние за тоа сме, му вели. Не вака, му вели, ташната одма са и да бегат, му вели. Затоа тогаш викав, ако сакаш така, еве ти го попот, викнете го во Атина и на вистина таа го викна попот во Атина на состанок. Вистина. Да. И таа му рекла, ние овие работи по младата генерација не ги знаеме, вика. Не ги знаеме, така, така. Само да се напиете по на ракија. Ни ти каниме, не влеговме, ни кани тебе така на брзина. Сега вие ама си денот поминуваме, треба да одиме сега ние. Тој на работа утре, јас имам состанок закажано утре сабајле. Е, па, И така, но важно денот го поминавме. Ќе поседиш тука, ќе поседиш? Јас сум веќе четири недели, оваа недела ми е последна, 3 септември заминувам назад. И ќе бидеме во контакт, ќе ги пуштам имејл и после препратим на другариве да прочитаат, да видат. Шо правиш ти? Свој документај ти да све нема. Нека остане во историјата дека имало едни Македонци овде. Добро. Имаше едни Македонци. Кој ќе си вознемирен, земи ја таа со басни да ја читаш. Ќе се смееш. Направите му некоја промоција таму во Торонто, направите му. Па, не, бе, нека направи сами, јас не ми е промоција, да. Ја во името ако ти автор, ти да си думаш таму да продадеш некоја, да продадеш некоја книга, да продадеш. Не, дека Не, те, драги, види, драги е заинтересиран. Фала што дојде. Ти си задолжен Убави деца македонци. Училиштето. Да се организира секција за ОРО, игра, имаме такви работи, имаме, театарска, спортска. Еве ти го човекот, ќе го поканиш човекот на ден-два да ги обучи. Во Советот за култура. И Цветко го на господина Цветка. Политика, политика. Па не, со ОРО и со песна. И тоа нека има. Ќе умриме работата. Преку тоа политика, да не ги сплашиме. Ако му речиш ОРО и песна, ќе легне тоа ви. Да не ги сплашиме. Абе, политика, стап да се крени и готово. Е, кој ќе дојде тихо со мечот и најде да трча со мечот да обединат Македонија. Јас кога го видов тоа момчето, си викам, е, ова е дух што дава. Ова дава нешто. Татко мој, прости ми, прероден, во Исус најдов пат за кај тебе, прости ми, јас сум крив.